7000 дечиња од сите возрасти ја сочинуваат најголемата коледарска дружина во Македонија. Во манифестацијата Бадникови поворки, дечињата, поминувајќи низ улиците на сите градови во државата, пристигнаа пред соборниот храм. Иницијативата за возобновување на старата православна традиција да се слави Бадник со пеење на песната Вечниот Бог, потекна од свештенството на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Преку славењето на Бога, ние му се доближуваме на Бога, како што децата се доближуваат на своите родители. Некој Божи ни биде извор за духовна радост и утеха, да ја чуваме и живееме верата и да се достоиме секој од нас за средба со Бога. Бадникарчиња од скопските општини, соединувајќи се со поворката, дојдоа пред соборниот храм Свети Климент Охридски. Градот Скопје со дел од собствената инфраструктура на јавните предпријатија ја поддржа оваа иницијатива на собирање на млади дечиња во име на славење на големиот христијански празник Божик. Нашите најмлади карпошанчиња од основните училишта кои се заинтересирани да бидат дел од овој голем настан. Јас одев од 6 сабајле кој ќе станев до 3 попладне, тоа ни беше, ајде да кажам, и дружење пред се со другарите, но и почитување на традицијата и јадето. Да. Како општина Ѓорче Петров, од се срце поздравуваме оваа весела и радосна манифестација на преку 150 наши дечиња, бадникари, кои што ќе го одбележат овој голем христијански ден. Низ улиците на сите градови во државава, повторпат се одржува манифестацијата Бадникови поворки како дел од прославата на Бадник и Божик. Од сите краишта на општина Газивева, организирани се преку 400 дечиња со своите родители, кои што денес ќе посетат општината и заедно ќе се упатиме во соборниот храм. Чувството е многу убаво, нормално дека да собере толку дечиња на коледарење, одбележување на еден традиционален наш празник. Секоја година се повеќе и повеќе дечиња доаѓаат. Годинава и македонската естрада учествува во реализација на Бадниковите поворки, за како што велат промовирање на вистинските вредности пред своите фанови. Вечниот Бог слезе и во дева се седи. Свет, свет, свет си пресвет Господи. Баш во овие моменти научив да правам Бадникови звездички, така да во иднина ќе повторно ќе ги правам со сите дечиња, баш беше интересно дружењето. Во пресрет на големиот христијански празник, дечиња го посетија и домот на председателот Ѓорге Иванов и преку Божик на литија со песната Вечниот Бог го најавија Христовото раѓање. Си пресвет Господи.